инвазијата врз Украина. Некои датуми за секој ќе бидат врижени во нашите мемории, а сега 24 февруари ќе биде еден од тие датуми. Сите паметиме што се случи тој ден и што правевме тој ден кога ни дојде вестите дека Русија ја нападна на Украина. Таа инвазија демонстрира невоздржување од меѓународното право и прекрачување на главните правила од принципите на Обединетите нации. Председателот Зеленски беше во право кога рече дека неговите војници не се борат само за обстојување на Украина, туку и за нашата безбедност и нашите вредности. Ние сме длабоко исполнети од и почит за украинскиот народ, кој што покажа неверојатна сила и вонреден хероизам, борејки се за демократијата и за слобода. Руската агресија е повеќе од напад врз Украина и незиниот народ. Тоа е напад врз секоја земја со која што се го има правото да се одреди својата иднина. Шведска се преседава со Советот на Европската унија и тоа во Европа кога повторно се случува војна. Целосната инвазија на Русија врз Украина е високо на агендата за време на нашето председателство, за најбитна задача е да најде ефикасни вклучувачки политики за спречување војната. Ова значи притисок врз Русија, Белорусија и другите страни, барајќи од поземни нивоа на санкции и осудување, но и обезбедување хуманитарна, човечка, правна и воена помош за Украина. Продолжената помош и поддршка на Украина ќе бидат клучни. Шведска ќе бара одговорност за воените злосторства за време на агресијата на Русија врз Украина и тие одговорни, тие што се одговорни треба бидат изведени пред вандрата. Треба да организираме трибунал за воените злосторства врз Украина и тие да бидат осудени. Шведска работи на тоа да се обезбеди одговорност на меѓународниот суд за човекови права преку Европскиот суд, но и преку ОПСЕ. Има пред и по 24 февруари. Руската незаконска и неприфатлива инвазија врз Украина е опасно за цела Европа со тоа што влијаеше врз економијата и со обезбедувањето со храна и вода. Стабилноста на регионот е одговорно прашање за Шведска и за целиот свет. Шведска одреди нов курс за своите целосни одбранбени политики, а не самиот крај на Зимската војна во 1939 година обезбедила некоја земја со воена опрема. Ние на Украина обезбедуваме економска помош. Шведска има 30 години искуство во поддршка на реформите во Украина и продолжуваме со нашата поддршка. Оваа година и Украина ќе биде најголем примател на асистенција на билатерална основа. Целосната поддршка врз Украина на страна Шведска ќе изнесува над 1,2 милиарди евра, вклучувајќи воена помош, хуманитарна помош, финансиска помош, помош за изградба и реформи. Ќе бидеме силен партнер, така како што земјата ќе се изградува, Шведска ќе остане на страната на Украина, колку и да е тоа потребно. И покрај војната, Украина работи со еден забрзан чекор за при имплементација на потребните реформи. Во наредните месеци, за време на председателството на Шведска, Украина ќе добие фидбек за тие реформи. Тоа ќе биде еден процес кој што ќе се базира мериторно. Украина ќе продолжи да добие силна шведска помош. Украина и припаѓа на Европа и припаѓа во Европската унија. Благодарам на вниманието и слава на Украина.